13 деца на возраст од 6 до 36 години со церебрална парализа веќе 6 години секојдневно ги користат услугите на специализираниот дневен центар во Прилеп. Постоечкиот стручен персонал од 6 лица за сега целосно може да одговори на специфичните потреби на овие корисници. Меѓутоа велат дека во центарот итно е потребен дефектолог за тимот да биде комплетен. Во моментов располагаме, тоа е сме во недостаток на кадар, е потребно да примиме веднаш и неодложно дефектолог, на што и работиме. 13 се во моментот штитеници, т.е. корисници на услугата на дневниот центар. Во момент се припремаат документи за прием на уште еден штитеник, т.е. корисник на услугата, и сметаме дека со моменталниот капацитет ова е доволно, за да може да му се пружи целосна помош и услуга на нашите корисници кои што се во моментот. Најчесто гледаме да работиме индивидуално, затоа што индивидуалната работа придонесува многу повеќе за разлика од групната. Значи со децата доста се работи, имаме дечиња кои што сме ги од дечиња што воопшто не знаеле ни да лазат, ни да одат, и сме ги продиле и почнале и со говор. И почнале и соот, има многу придобивки. Волонтерски со овие дечиња веќе една година работи и пензионираниот професор по физичко воспитание Трајче Зујамовски. Вели дека целта му била исклучиво хумана, со своето стручно знаење да им го олесни животот на овие дечиња. Имаше деца кои не може да направа ни една стомачни мускули човека. Ни еднаш не можеш, значи не можеш фактично да стане од кревет. Друго дете не можеше ни еднаш да клекне да стане, значи не може да користи така речени туалет. Е тука јас ги гледам, го гледам напредокот кај тие деца. Јас се викам Виктор Башковски. Колку години имаш? 12. Кажи ми како ви е овде, што учите, песнички и фудбал, што правите? Играм фудбал, учам песнички и друго. Дали ви е убаво овде? Да. А се дружите со другарчињата? Да. Дневниот центар за церебрална парализа во Прилеп денеска го прослави 6-тиот роденден. По тој повод, во име на локалната самоуправа, а по претходно барање на Центарот за социјална работа, градоначалникот Борче Јовчевски на дневниот центар му подари вертикализатор, а вети и други донации во наредниот период.